Општинската организација на СДСМ Куманово започна со собирање на потписи за поддршка на Зоран Заев, откако во неделата по сумирањето на изборните резултати тој поднесе оставка од функциите претседател на СДСМ и премиер на Македонија. Претседателот на Општинската организација на СДСМ Мартин Костовски вели дека се покренува иницијатива за Заев да остане на претседателската функција во партијата, но и претседател на владата. Очекува поддршка и од останатите општински организации на социјалдемократите во државата. Храброста што одекна пред неполни два дена со изјавата на Зоран Заев за оставка од двете позиции како премиер на Република Северна Македонија и како претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, одекна многу погласно, многу похрабро од победата на ВМРО-ДПМНЕ и целосната опозиција. Јас не знам дали ќе успеам со ова да го преубедиме нашиот лидер на партијата да повлече чекор наназад. Меѓутоа, ова е моја должност како член на СДСМ, должност на сите мои сопартици во Куманово, ширу Македонија, и со ова сакаме да му порачаме на претседателот Заев дека максимално застануваме позади него. Костовски посочува дека Заев во изминатите 5 години направил многу, како за партијата, така и за државата, и е најмалку виновен за критиките што се упатуваат на негова адреса. Ние сме 30-та земја членка на НАТО, повисоки плати, подобар животен стандард и така натаму и така натаму. Тоа, впрочем, граѓаните најдобро го знаат. Сите оние, условно кажани, киксови и сите оние критики што беа упатени на самиот ден на изборите од страна на граѓаните, според мене лично и според најголем дел од моите сопартици социјалдемократи широм државата, најмалку за сето тоа е крив Зоран Заев. Анализите, перцепциите, судирањето на сите оние резултати, каде сме погрешиле, каде сме подобриле, останува во наредниот период да бидат тема на партиските тела и органи. Со оваа денешна иницијатива очекувам голема поддршка од страна на сите социјалдемократи, не само во општинската во Куманово, како најголема општинска со близу 5264 члена, туку напротив поддршка од сите општински организации широм во државата. Очекувам, го замолувам и лично претседателот Заев повторно да размисли како понатаму со партијата. Мислам дека апелот дека треба да остане ќе одекне силно широм држава. Тоа го кажуваат и сите коалициони партии, тоа го кажуваат и сите релевантни институции, односно евроатлантските институции. Се надевам дека ќе обстоиме на тоа Зоран Заев да остане претседател како на партијата, така и претседател на владата. Потписи за поддршка на Зоран Заев ќе се собираат секој ден во просториите на Општинската организација на СДСМ Куманово од 11 до 20 часот.